Diversity Media, Радіо МОВ і ідея ви представують. Дебатирання то менува. За демократія не може да се зборува ако нема дискусија, а за да има дискусија треба да имате слободни медиуми. Добар ден и добродојдовте во седмата поред Радио Дебата на Диверзите Медија од проектот Дебатирањето менува. Јас сум Весна Коловска и заедно со моите гости денеска во студиото на Радио МОВ ќе се обидеме да позборуваме малку околу тоа што се случува во делот на интегрираното образование, вклучувајќи ги тука и меѓуетничките односи како позадина, вклучувајќи ги тука и сите дополнителни елементи кои што водат во овој дел. Во стратегијата на владата за интегрирано образование стои дека постигнувањето на едно хармонично и мирно граѓанско општество, каде што сите етнички групи ќе бидат почитувани и ќе имаат еднакви можности, стои дека тоа е еден од главните приоритети на владата. Го вклучува почитувањето на етничкиот идентитет и интересите на македонските граѓани и подразбира целосна интеграција на сите граѓани во земјата. Но дали навистина е тоа така? Кои се тука моментите на кои влијаат позитивно или негативно? Што се случува кога политиката ќе се вмеша во образованието во сите негови сегменти? За ова ќе зборуваме денеска со моите гости. Добар ден им посакувам на Небојша Мојсовски од Македонскиот центар за граѓанско образование и на кураководител на проект на УСЕИД за меѓуетничка интеграција во образованието, потоа Бојан Маричич од Македонскиот центар за европско образование, програмски координатор, и Билјана Крстеска Папич од Нансен Диалог Центарот, менеджер за едукација. Ви благодарам што дојдовте денеска во студиото на Радио МОВ. Уште веднаш тезата, образованието во Македонија потикнува или не потикнува на соживот? Кој ќе биде прв? Ајде, да тргнеме со Небојша. Така, добро, тезата ви е доста интересна и доста нуди прашања и многу одговори. Се надевам дека денеска ќе можеме сите така да издебатираме и да стигнеме до нешто кое што ќе даде појасна слика за тоа дали образованието не потекнува или не потекнува на соживот. Од аспект на она што ние го работиме во овој момент, знаејќи, имајќи во предвид дека училиштата во Македонија се, како да кажам, живеат во некој паралелен систем, дека имаме одвоени училишта, имаме одвоени смени, имаме одвоени крила и така натаму, не од таа перспектива не потекнува кон соживот дефинитивно. Меѓутоа, ако го земеме образованието и основното и средното како една платформа каде што простор, каде што најдиректно може да се сретнат учениците и да имаат можност за дискусија и за дебата, тогаш да, образованието потекнува соживот. Едно истражување кое што сега го работевме со сите основни и средни училишта во Македонија укажа, помеѓу многу други наоди кои што ги имаме, главниот наод ни укажува дека проблемот во меѓуетничката интеграција во образованието е недостаток на директен контакт помеѓу учениците на сите нива. Добро, како да се постигне тоа, значи почнувајќи натаму со оваа теза, потикнува или не потикнува, во училиште во кој што имаме еден час разлика меѓу двете смени, кои што едната е македонска, едната е албанска. Еве, Нансен центарот се обидува нешто да направи во тоа, меѓутоа како кога се тие одделени, еве, она што не беше Мојсовски го кажа. Така, јас ке се обидам за потребата за интегрираното образование да зборувам од аспект на Нансен модел за интегрирано образование и методологијата и периодот кој што Нансен диалог центар, значи Скопје, го спроведува токму преку овој образовен модел. Веднаш ќе напомнам дека Нансен модел за интегрирано образование е алтернативен, значи модел, образовен модел кој што се стреми, значи, кон едно системско подобрување на целокупниот воспитно-образовен систем во Република Македонија. Токму од причина што редовниот наставен процес, значи кај нас, не нуди механизми за потекнување на интеретнички интеркултурен диалог. Значи, доволно такви механизми, доволно ефективни и ефикасни во редовниот наставен процес како таков нема. И токму овој момент и вие што го спомнувате, значи со посебни, значи училишни згради под иста управа, посебни, значи етнички смени, растојание помеѓу смените од час за да се избегне можноста за контактот, за комуникација, значи помеѓу учениците, помеѓу наставниците, помеѓу родителите од различни етнички заедници. Нансен модел, значи, изнајде една оптимална формула како би се извело тоа, методологија која што веќе шеста учебна година многу успешно се имплементира во повеќе од 10 општини во Република Македонија, во различни, значи, региони низ Македонија. И оно што е специфично е токму ставањето на акцентот на вонаставните активности како поддршка на редовниот наставен процес,
како еден модул каде што се пружа доволно простор и можности за првенствено контакт, интеракција, социализација, комуникација помеѓу ученици од различни етнички заедници, не само помеѓу ученици, учениците се една алка. Интеграцијата се одвива на неколку ниво, значи таа е повеќе слојна дефинитивно. Првенствено, значи, тргнува од интеграција помеѓу наставниците. Колку алтернативата всушност е вовед во насочување или подобрување на тој соживот за кој зборуваме во образованието? Видите, ние мора да одредиме една почетна точка од која да ја скенираме моменталната ситуација за да знаеме дали алтернативата ќе помогне или не. Мора да си признаеме дека ситуацијата е трагична. Овие исклучоци или случаи кои што ги спомена Вилјана е добар пример, меѓутоа ние треба да гледаме по широката слика. Ако се сеќавате пред неколку години, до пред неколку години, во голем дел од овие средини, имаше обиди, имаше училишта, згради, каде што имаше мешани етнички смени, па може би во иста смена од различни етнички групи ученици учеа. И тоа беше пред, не знам сега колку, 3-4 години или 4-5 години, мислам дека беше 2008 година, кога после некои инциденти во Струга, беа присутни повеќе министри таму од владата, на крајот беше заклучено дека најдоброто решение е да се одвојат во посебни згради. Тоа е, по мене, една трагична порака од страна на државната политика и воопшто обществените фактори. Ние треба сме свесни дека образованието не може да биде надвор од обществените рамки. Не може да биде поинаква енергијата во образовните клупи, ако целата енергија во општеството е дека ние градиме одделни етнички светови. Паралелни светови. И тоа се одсликува. Тоа беше само некој трагична логика која што се спроведе во образованието. Начинот на кој што стратегијата беше отворена во јавноста, остави простор да сите се откажат од неа. Значи, тогашниот министер за образование, се сеќавам, мислам Тодоров дека беше. Значи, тогашниот министер за образование излезе и со тоа што парцијално се толкуваше таа стратегија и се вадеа само делови кои што им одговараат на партиите на власт од нивната етничка позиција. Например, излезе министерот тогашен Тодоров и вели според стратегијата за интегрирано образование, децата албанци, учениците албанци ќе треба да учат македонски јазик од прво одделение. И тоа доби оддек позитивен нели меѓу македонците, а негативен меѓу албанците, дека ете се им се наметнува учење на јазикот прво одделение. И веднаш падна на Уставен суд. Од друга страна, учениците, албанскиот партнер во владата излезе и рече според стратегијата за интегрирано образование и македонците и македонските ученици деца треба да учат албански од прво одделение. И тоа имаше нели оддек во јавноста меѓу македонците дека ете сега ни се наметнува да учиме јазик. И начинот на кој што тоа се комуницираше доби веднаш таков негативен призвук, политички инструментализиран и сега резултатот е тој, дека ниту една партија, ниту една институција не се залага за спроведување на тоа интегрирано образование, а беше шанса да се разбијат некои стереотипи, да се гледа на етничкиот диверзитет како шанса и како богатство, бидејќи сепак сме ние мала држава. Како и да се броиме, сме мала држава и ако не учиме различни јазици, повеќе јазици, остануваме се позатворени. Знаеш која стратегија е најефикасна? Стратегија која што не се представува како стратегија, туку се делува на лице место, на терен, со училиштата, со учениците, со родителите, со наставниот кадар, со институциите кои што тежнат кон подобрување на образовен систем во Македонија и т.н. Мислам во секој случај. Стратегијата има 5 тематски области, од кои што токму оваа која што е спомнати, јазикот, се мискомуницираше со јавноста и другите 4 области од стратегијата воопшто не се ни потенцираат, а сите ние работиме кон тие 4 области, кои што се нели заеднички ученички активности, обука на наставниот кадар и така натаму и така натаму. Меѓутоа, поради нели политичкиот призвук на јазикот во образованието, овие други тематски области малку остана настрана. Меѓутоа, не можам да се сложам дека политичките партии, дека власта нема интерес да ја спроведе и не се занимава. Значи, во рамки на ова што ние го работиме, а тоа е проект со сите основни и сите средни училишта во Македонија, 4 години, значи, Министерството и Бирото за развој на образование
Центарот за стручно образование и обуки, Државниот испитен центар и Државен испитен центар се вклучени на сите нивоа во спроведување на активностите. Сега одеднаш доаѓаме во ситуација ние да одгледуваме млади ученици, но кои им велиме добро, супер е, ти си во чисто одделение или во чиста смена. Тука која е логиката на целата работа? Дали е тоа продукт на желбата на родителите, на општеството или на политиката? Значи, јас нешто, ако кусо, дозволите само да направам еден осврт, дека во однос на стратегијата за интегрирано образование е евидентно дека статус кво, значи, веќе неколку години. Горечко прашање, во што бувам претходно го спомна, јазичното, значи, прашање и третирањето, значи, на јазиците во рамките на овој документ. Повторно, низ призма на оно што Нансен модел за интегрирано образование го носи како искуство и како бекграунд од овие 6 изминати учебни години, е прашање токму на приот. Значи, како е, како ќе понудите на различни етнички заедници и што ќе понудите? Оно што можам да го кажам со сигурност дека Нансен модел за интегрирано образование најде оптимално решение од аспект, значи, на јазиците. Значи, понуди можност двата јазика без оглед на комбинацијата дали македонски, албански или македонски и турски се рамноправно застапени низ процесот на изведување на интегрираните активности. Двата се подеднакво рамноправни. И што е многу важно, се нема никаква аспирација за учење на немајчиниот, односно на другиот јазик. Дека тоа како еден нус ефект, спорадичен ефект произлегува потоа, дефинитивно произлегува од причина што не е наметнат. Значи, во едно такво мултикултурно, двојазично обкружување, кое што промовира вредности како што се толеранција, соработка, пред се градење на меѓусебната доверба, меѓусебното запознавање, каде што одите во насока на тоа ученик од фазата јас да стигне во фазата ние, да се препознае како дел од една целина која што е карактеристична со многу различности, каде што сите тие различности имаат еднаков третман и се еднакво прифатени, каде што вие во суштина долгорочно промовирате една глобално инклузивна, значи, компонента, инклузивна за секако вид на различности, тогаш, значи, навистина и го промовирате концептот за интегрирано образование кое што ќе биде подеднакво прифатливо за различни етнички заедници во Република Македонија. Продолжуваме со оно што, еве сега, застанавме овде, или го загатнавме делот на тоа што прави Европската комисија во последниот извештај, оно што го погледнав, него со кратки црти се задржува на образованието и на делот на интегрирано образование, како еднаш да крена раце сите овие фактори во државата, дека толку беше таа идеја. И едноставно не се зборува барем во овие документи, ќе не искритикуваат во други делови, нели, кој како го чита извештајот всушност. Меѓутоа, со делот на образованието речи си воопшто да нема ни збор. Значи, секоја година има некако поинаков пристап, во зависност од тоа колку се става акцент на меѓуетничките односи во целина. А ние, бидејќи ги читаме секоја година извештаите споредбено со претходните, за да видиме како се движат тие забелешки, како се решавале или не се решавале проблемите, може да увидиме или може да се увидат три клучни карактеристики. Првата е врзана за коментирањето на меѓуетничките односи во целина, значи дека постојат меѓуетнички инциденти секоја година и дека секогаш за тие меѓуетнички инциденти постои политичка заднина, односно дека политичките фактори ги контролираат меѓуетничките проблеми. Тоа е во последно време и верските организации. Тоа да, тоа дефинитивно. Значи, еве, јас може како пример да кажеме, после долго време, вие ако во било која од овие средини меѓуетнички, ако копате под лавока да видите каде лежи иницијативата за тие, јас бев запрепастен кога дознав дека во Струга верските организации потикнувале раздвојување на учениците во различни згради. Втората компонента е врзана за секоја година се коментираат етничките училишта, значи поделбата во училиштата. Секоја година се наведува дека е тоа проблем, бидејќи сегрегацијата се засилува. И третата компонента е што секоја година се коментира недоволната спроведување на стратегијата за образование и не само тоа. И кај стратегијата за меѓуетничките односи, меѓутоа и кај разните програми за заштита на одредени ранливи групи. Ромите, другите етнички заедници што помали од 20%, па и Охридскиот рамковен договор, се споменува дека сите програми врзани за меѓуетничките односи се уште финансирани од странски донатори и со тоа не се одржливи понатаму. Значи, тоа покажува дека државата не ги зема за сериозно, бидејќи не вложува никакви средства во нив,
А капацитетите кои што треба да се справуваат, административните капацитети, значи луѓето во администрацијата што треба да ги работат тие работи, не се доволни. И тоа ви кажува дека меѓуетничките односи, барем тоа е заклучокот од наша страна, него преку тие анализи, дека не се на приоритетната листа на државата за третирање, негување, решавање, како сакате. И тоа навистина повлекува последици и во образованието, и во другите, и во другите области. Интересно е дека од неодамна Министерството за образование воведе една, да кажам, директива за наставниците, дека ова малку споредбата може би не е соодветна. Меѓутоа, доколку родителите одлучат нивното дете со посебни потреби да учи во редовниот процес со останатите ученици, тогаш мора да се изготви посебна програма за тоа едно единствено дете во одделението и да го вклопи сосема најнормално. А тешко оди да се направи една ваква директива и да се каже дека нема мешање, односно поделба по паралелки, по смени и така натаму. Значи, дали според вас ова не е некаков доказ, илустрација, да речеме, дека всушност се е врзано со тоа како ќе одлучи законодавниот и извршниот дел од власта да се работи? Да, дефинитивно. Значи, ние имаме тука поширок проблем. Имаме и некои други маргинализирани групи, например, децата роми, кои што во голема мера, и тоа сите официјални податоци го кажуваат, дека за жал во голема мера, голем дел од децата роми се сместувани во училишта за лица со посебни потреби. Само заради тоа што се од таа етничка заедница. Значи, а од друга страна, сите современи тенденции одат кон тоа на така наречена деинституционализација на децата со посебни потреби и колку што е можно поголемо нивно вклучување во редовниот процес, нормално со тие нивни специфики. Значи, тука треба да ги имаме сите тие работи во предвид и не можеме ние да избегаме од предрасудите, тука се согласувам со Небојша. Само таа точка на од која што бараме некоја субверзија да направиме на системот, треба да ни биде поидовната точка од тие предрасуди. Значи, ние мора да оперираме во реалните можности. Мислам дека државната енергија, стратегија, како сакате, е многу важна, затоа што на крајот на краиштата како ќе биде скроено формалното образование зависи од државата, но тука треба голема помош да бидат сите овие програми кои што притискаат за заменување на работите. Сепак тука е работа и во семејството. Значи, и меѓу родителите, пред се меѓу родителите треба да се работи, затоа што и од нив треба да добија државата поддршка, за да може да спроведува такви програми, за да има што помалку отпор. Ова кога го спомнав преска Израел и Северна Ирска, и Северна Ирска, рековме, ка се уште има поделено училишта. Меѓутоа, сте биле на терен таму, сте ги посетили училиштата, дел од вас. Како завршуваат ваков тип на проекти, односно што се случува, колку сменило нешто во интегрираното образование, во редовното образование, кога се во прашање меѓуетничките односи во една држава? Па да, со оглед дека, значи, Северна Ирска повеќе од 30 години има традиција, значи, може да кажеме, навистина традиција во процесот на промовирање на идејата за интегрираното образование, со оглед, значи, на нивното искуство, со оглед на бројот на нивните училишта и со оглед на контекстот во кој што го промовира, значи, концептот за интегрираното образование, а при тоа, значи, обременети со дополнително целиот онај пакет на тоа, да речеме, тридециниско насилство постојано присутно таму. Значи, оно што би требало да се истакне е секако улогата на Советот, Националниот Совет за интегрирано образование на Северна Ирска. Тоа има исклучително, значи, клучна улога, пресудна улога пред се во процесот на мултиплицирањето на бројот на интегрираните училишта, создавање на интегрирани училишта, на еден многу суптилен процес, тој е процес на трансформирање, значи, на протестантски или католички училишта во интегрирани училишта. Не дека е лесно, значи, три децении се во прашање, голем број, значи, на родители кои што се тука партнери, поддржувачи, наставници кои што поминуваат низ тој процес на трансформирање, но оно што е значајно е формирање, значи, на едно такво, значи, национално тело, национален совет за интегрирано образование на Северна Ирска, кој што има пресудната улога во процесот, значи, на промоција на идејата за интегрираното образование. Секако дека и тие се соочуваат со многу предизвици, со многу проблеми, покрај тоа, значи, што
толку години искуства се, значи, позади нив, но се клучниот, значи, фактор во процесот на поддршката на идејата за интегрираното образование и ширење на мрежа, значи, на интегрирани училишта како модел училишта за концептот генерално. А кој го сочинува тој национален совет? Значи, станува збор од повеќе, значи, истакнати професори, наставници, кои што, значи, и родители, што е многу важно, бидејќи од родителите потикнала иницијативата, идејата за создавање на такви, значи, интегрирани училишта, каде што децата, бидејќи состојбата на вистина таму алармантна за самото тоа кога ќе посетите и ќе видите дека училиштата се уште се оделени со мрежи, значи, наместо некогаш бодликави жици. Но се уште, значи, се работи, значи, на процесот на промоција на идејата за интегрирано образование, родителите, значи, се вклучени, станува збор за наставници кои што некогаш работеле во училишта без оглед дали католички, дали протестантски, па кои што се потоа трансформирани во интегрирани, значи, училишта, така да станува збор за наистина едно тело, координативно тело кое што ја поддржува идејата за интегрираното образование. Значи, се уште постојат поделените училишта и обид да се создадат интегрирани училишта. Со тенденција за нивна, значи, трансформација и проширување и мултиплицирање на броја, значи, на интегрирани училишта. Тоа е токму на момент што и претходно го спомнав, интегрираното образование е процес. Значи, за да го промовирате, да го поддржите, не може за година, две, три. Многу чинители се вклучени, многу компоненти, многу сензитивни прашања отвара, значи, концептот за интегрирано образование. Сам процес на сензибилизирање на родители, на наставници, на представници на локални општински власти, значи на училишните управи, е долгорочен процес кој што бара навистина еден систематичен, долгорочен, трпелив и плански период во процесот на поддршката на идејата за интегрирано образование во еден мултиетнички општествен контекст. Ете, клучниот збор е сензибилизирање. Најбоше ви имате така прилично голем проект, обширен, со многу училишта, имате на многу сегменти работите. Како ви оди таа сензибилизација? Има ли всушност плодно тло во македонското општество за да тргнете од нешто? Апсолутно има. Знаете како е кај нас, од конкретни примери ќе ви дадам, на учениците треба да им се даде можност да се сретнат, не само да се сретнат, да имаат заеднички разговор, не само да разговарат и да имаат контекст за тоа што го работат заедно. Од конкретни примери, нема да давам имења на училишта, меѓутоа училиште во Скопје кое што е доста мешано, значи лево крило е македонско, десно крило е албанско, две служби security има, управи и така натаму, не навлагам во тоа. Меѓутоа правиме креативни работилници. Во кое што 25 деца ги ставаме на едно место и се бираат од училиштето и со нив работиме подолг временски период, 3, 4, 5 месеци. И даваме контекст во кој што тие треба да направат, не знам, видео сторија. После првата средба, децата се гледаат така, малку со како мачари што викаат, или народски. После втората средба веќе под водство нормално наставниците и на ментори кои што ја знаат целата проблематика и не се притиска од првиот момент, Милијана тоа најдобро го знае, од првиот момент вие мора да се дружите. Меѓутоа контекстот заеднички ја дава близината и потребата за соработка за да се стигне до нешто. Верувате дека после неколку средби, после тие 3-4 месеци, тоа што заеднички децата го прават, нив ги дефинира како група, а не како етникум. И уште една работа која што не, ако, мислам, не може никако да се побие, а тоа се хормоните помеѓу децата. Знаете како? Ако они имаат близина, ако имаат разговор, ако имаат нешто на што работа заеднички, нормално да се блиски. После година и нешто, таа група на дечиња, која што се идентификува како креативна работилница, се уште функционира без разлика кој што е како е. Тоа се изолирани. Неколку случаеви, целта на проектот, целта на сето ова што го работиме ние, исклучително ценам тоа што нам се го работи, затоа што тоа е модел кој што би требало на многу пошироко ниво да се користи, целта ни е токму овие контакти ги направиме, за да имаат заеднички контекст децата на крајот на краиштата. Јас ви благодарам што бевте денешни гости. Најбојша Мојсуски од Македонскиот центар за граѓанско образование, Бојан Маричич од Македонскиот центар за европско образование и Билјана Крстеска Папич од Нансен Дел центарот од Скопје. Денеска зборувавме за интегрираното образование во рамките на седмата дебата поред од дебатирањето менува проектот подржан од НЕТ од Вашингтон. Инаку реализиран заедно со Радио МОФ и Идеја Југоисточна Европа. Им благодарам на моите колеги Љубица Грозановска-Димишковска, Мите Кузевски и Николај Митрески. До слушање до идниот вторник. Диверзити Медија, Радио МОФ и Идеја Југоисточна Европа. Дебатирањето менува. Проект поддржан од Националниот фонд за демократија од Вашингтон.